Мајка и син останаа без покрив над главата откако во пожар синоќа им изгоре куќата во скопската населба Тафталиџе на улицата Букурешка. По добиената пријава околу 20 часот 30 пожарникари и 15 противпожарни возила 3 часа се обидуваат да го изгаснат пожарот и да спречат негово проширување на соседните објекти. Денеска на местото беа излезени екипи од СВР Скопје, кои по извршениот увид треба да ги утврдат причините за избувнување на пожарот, за кој првично и неофицијално се вели дека избил поради неисправна електрична инсталација. Семејството не сакаше да говори пред камерите, оние пак кои дојдоа да видат што се случило, но и соседите велат дека гледката била страшна. Сметаат дека во овие моменти секој треба да му помогне на ова семејство. И ние живееме таму подолет, да чисто да знаеме да видиме што се случило. Кај дознате дека се запалила куќа? Па кажат комшите тука дека вчера гореше, нели така, синоќ од 2 угаснале до 1 сат навечер, ради прилазот тешко било се влезна со коливе за гасење. Па пламени јазли се јавија, како гори од Карши. Дојдоа пожарни, удрија да гасат, доста пожарни дојдоа, пламените се намалуваа, од некогаш почна пак да се зголемува. Тоа е што се бореа луѓето до 1 сат, тука се доста пожарни, го гасеа пожарот. И некој страшна гледка за да работеа да не се прошири до нив бараката, исто ја пресекува, од позади исто интервенира од овдека повеќето. Многу ми е жал, навистина ми е жал да се случи ова баш во овие пред новогодишни празници. Навистина жалостно за целото семејство. Јас имам сочувство со нив. И баш сакав да видам, баш многу ми е жал. Не знам што да кажам друго. Сметате ли дека треба помош да им се пружи од надлежните? Па секако. Секако треба и од надлежни, и од околина, и од луѓе. Се случи и лани или пред некоја година во тој другиот дел од Тафталиџ. И тогаш пруживме доста помош на тие. Еден дел така се запали и тогаш се уништи. Секако од населението, од сограѓаните, од комшиите сигурно. Ке има некои донации сигурно. Жалосно е за луѓето, највеќе. Во пожарот синоќа повредени беа тројца пожарникари. Еден од нив се здобил со исекотини на десната рака, додека негов колега имал изгореници на вратот и градите, како и исекотини на левата дланка, пошто биле пренесени во ургентниот центар, каде по укажаната лекарска помош се пуштени на домашно лекување. Полесно повреден бил уште еден пожарникар.